Дали Драган Георгиев, сопартиец и колега на Зоран Заев од пратеничкиот состав 2002-2006 година, знаел или му било ветено дека ќе добие лиценца за работа и брзал да изгради цела фабрика? Дали Георгиев имал предходен договор или пак уживал заштита од градоначалникот со партијец Зоран Зимбаков на Обштина Босилово? Дали таквата заштита е имал и од председателот на Советот, исто така, со партијец Аризанов? Внимавајте, се гради објект, фабрика, среде, земјоделско земјиште. Понатаму, јавното обвинителство за организиран криминал мора да најде одговор зошто експратеникот Георгиев за изработка на, на елаборат за фабриката која што не постоела, избрал геодетска фирма од Битола, геодетска фирма одалечена, речиси, 300 километри од местото каде што е наводната фабрика, при толку геодетски фирми во Струмица, каде што и живее експратеникот Георгиев. Дали врската на Георгиев и геодетот Нечески, кој што го изработува елаборатот, била само политичка или постојат и други вакви изработени елаборати од него, односно дали постои историја на криминални изработени елаборати?